Добар ден, драги гледачи, како што може да видите, правиме уште една донација. Оваа донација ќе биде во јавна установа Завод за деца и рехабилитација Скопје. Даваме гланцнови алишта, чорапи, еве може да видите сами, се е со етикета, еве може да видите папучи со етикета, чорапи со етикета, крпи, фармерки имате овдека, мајци имаме, може да видите јакни со етикета, се е ново, во најлон спакувано, имате мајци, џемпериња, крпи, сето ова, драги гледачи, ќе го пакуваме во торби, во повеќе торби и ќе го однесеме во Заводот за рехабилитација на деца и младинци во Скопје. Се гледаме таму. Добар ден, сега се наоѓаме во Завод за деца и младинци и донесеме тука нови алишта за, нели, за сите дечиња. Благодарение на соработка на Здружението Јуникор, хуманитарното здружение, ние сме многу благодарни што соработуваме и благодариме на Анета. Анета, координаторот тука. Ние сме многу благодарни што не прими тука и што, нели, можеме ова да го реализираме и во иднина да сме живи, здрави, со Бог напред, ќе ја реализираме уште повеќе. Еве, јас би сакала да се заблагодарам на Иван за неговата поддршка и за континуитетот во соработката. Веќе бевте овде присутни, еве сега со друга донација. Ви благодарам од мое име, од името на децата и останатите вработени и секако на Здружението Јуникор, на младиот господин кој што од мали нозе плови по овие води, честитки, успех и ви благодарам што сте дел од нашите животи. Ви благодариме вас исто за одделеното време и за честа што, ето, сакате да соработувате со нашето здружение Јуникор 2024. Воедно ја искористувам оваа можност да му се заблагодариме на Иван, што, ето, по втор пат успеа со свои сили, со Господ напред, како што кажува тој, да направиме донација, заедно сите сме посилни. Благодариме.